Облаци од прашина, силна бучава и татнежи ги вознемируваат жителите од велешките населби Превалец и Тунел. Нивните куќи се во близина на рудникот и фабриката за вар. Велат дека воздухот кој го дишате загаден, а зидовите од куќите им се распукани од честите минирања. Па не може друго да има у близина, еве, куќата е 10 метра нема од овдека, од место во шве. И се чувствува. И удишењето се чувствува. Енормно загадувањето на воздухот во поглед на прашина. Значи, кога минираат се крева голем облак и тој облак право мине низ куќиве. Во поглед на алишта испрани, например, оставени надвор, после тоа се е со прашина. Мали деца се живеат на улицава, значи надвор се играат, они го дишат тој воздух исто како што и ние. Овој рудник, кој некогаш беше дел од Велешката циглана, денес има нови газди. Соседите велат дека проблеми имало од секогаш, но последните 4 години биле неподносливи. Ние немаме проблеми фабриката што работи. Ние имаме проблеми што пуштаат прашина. Загадување, ние немаме проблеми фабриката ако работи, ако има филтри, ако работи како што треба. Меѓутоа ја откопа паметам уназад за 4-5 години, поготоа е да не се вратам уназад за 10, 15, 20 години дека има загадување вечито. Ништо подобро не е ниту во населбата Превалец. Јован Здравевски живее веднаш до дробилката за камења. Раскажува дека децата од населбата често биле болни, а се сомнева дека причина за тоа е прашината од рудникот. Децата сите имаат бронхит, колку што е јасно, и алергии. Може и тоа дополнително допринесува за тие проблеми. Жителите се обидувале да алармираат за загадувањето, но разговорите со собственикот на рудникот биле залудни. Здравевски правдата се обидал да ја бара и на суд. Ние имаме доста и травми претрпено со паѓање на камења врз куќата, претрпено страв, али од сето тоа до сега не се превзело ништо. Сме одели на суд и судот докажа дека камењата сме се ги фрлиле сами на куќа. Значи не биле сродни со рудата на рудникот. Ниту контролите на инспекторатот за животна средина не ја подобрија ситуацијата, велат жителите. Раскажуваат дека при една од контролите инспекторот имал непријатности со делот вработените во рудникот. Телевизија 24 контактираше со инспекторот за животна средина. Тој ја потврди оваа информација, но за детали не упати во државниот инспекторат. На проблемот со загадувањето реагираше и еколошкото друштво Вилазора. Кој е изворот на белата прашина што перманентно секојдневно се надвиснува над населбите Превалец и Тунелот? Понатаму, дали стопанските субјекти од овој дел на градот ги имаат сите потребни дозволи, посебно од еколошки аспект, согласно позитивните законски прописи на Република Македонија? И додека жителите ни даваа изјави, дел од вработените во рудникот се појавија на местото каде што снимавме, па почнаа вербална расправија со нив. Ја поканија нашата екипа во деловните простори на рудникот, а го исконтактира и собственикот. Тој вети дека ќе ни се јави и ќе го каже својот став, но до почетокот на вестите повик од него не добивме. Загрозените жители порачаа дека загадувањето мора да престане, а во спротивно најавија протести и блокади.